предпоставам дека ова многу повеќе во делот на, на трудовото право, но гледајте го од хуман аспект, доилката има посебен статус заради тоа што та обезбедува прехрана, храна за детето. Веројатно треба со работодавачот да се договорат околу флексибилноста на самото незино работно време, но и околу логичноста на барањето. Значи, не може да кажеме работодавачот да биде задолжен на секој 5 минути, нели, да се договара, да излага, да се враќа и така натаму, заради тоа што не заборавајте дека не е само делот на работата, не е само делот на доењето, него е и делот на одењето од работа до дома. Затоа би советувал во овакви случаи многу повеќе да засегнатите страни консултираат соодветни лица. Во случајов можам да ви предложам да еве може да не контактираат нас и колегите адвокати од со кои ние соработуваме и во вакви конкретни случаи би сакале многу повеќе информации за да можеме да на соодветен начин да им посочиме на оние кои го поставуваат прашањето. Вака премалку влезни податоци, а премногу опасност да дојдам во ситуација да дадам било каков погрешен совет.